Добар ден, почитувани. Ја следите најновата Телма амбуланта. Кога постои потреба од хируршка интервенција на белите дробови и кои се најчестите болести што водат до вакви операции? Мора ли во текот на операцијата да се отстрани целото бело дробно крило или само делот со туморот? Какви ризици носи овој зафат и кога е потребна итна интервенција? Дознајте повеќе за подготовката за операција, опоравувањето од разговорот со професор доктор Андреа Арсовски, субспецијалист по торакална хирургија. Разговорот ќе го проследите по рекламите. Останете на Телма. Кога постои потреба од хируршка интервенција на белите дробови, ќе го прашаме професор доктор Андреа Арсовски, субспецијалист по градна хирургија во Аџибадем Систина. Професоре, добро дојдовте во Телма амбуланта. Добар ден и на вас и поздрав на вашите гледачи. За жал, растат бројот на лица со заболувања на белите дробови. Во кој случај и кај кои болести е неопходна хирургијата како решение? Голем дел од заболувањата на белите дробови, пред се оние од функционален карактер, се во доменот на лекувањето во интерната медицина. Меѓутоа, голема е палетата на заболувања кои што секогаш или понекогаш бараат и хируршки третман. За жал, тука најголема фреквенција во однос на таа патологија која што бара хируршко лекување се малигните тумори на бели дробови, кои што не само во Македонија, туку секаде во светот инциденцата е на нагорна линија, значи расте бројот на пациентите на годишно ниво. Понатаму, другите видови на бенигни и малигни тумори на белите дробови, секако дека хируршкото лекување е опција број 1, која што за жал некај сите е возможна. Во однос на инфективните заболувања, денеска се намалува бројот од оние пациенти кои што имаат потреба од хируршко лекување, особено кај белодробните абсцеси, кај туберкулозните заболувања, кај туберкулозата, исто така кучешката тенија е во пат. За среќа, во последната, би рекол, декада, 1-2, имаме намалување, инаку бевме пред тоа, би рекол, лидери на глобално ниво. Од другите заболувањата на плеврата, пневмотораксот, гнојните заболувања, МПМ-от, понатаму разните цисти, белодробни и така натаму, сите тие пред се бараат хируршко лекување. Така, но најчеста причина за интервенција хируршка на белите дробови е всушност карциномот. Да, кои се симптомите кои што укажуваат на оваа болест? Како пациентот да знае дека има некаков проблем при потреба од операција? За жал, почетните симптоми се многу некарактеристични, неспецифични. Односно, не можете да ги разграничите од една најобична настинка или воспаление на белите дробови. Меѓутоа, оние што треба да водат сметка, пред се тоа се општите лекари, да не го пролонгираат лекувањето во колку нема подобрување на таа состојба. Значи, покачена температура, хронична кашлица, особено искашлувањето на крвта е алармантен знак, меѓутоа не е тој од тие рани знаци, односно ретко кога се јавува како прв симптом, така да фактички во една организирана добра здравствена мрежа, првиот филтер, матичните општите лекари се оние кои што треба да алармираат, затоа што пациентот сам не може да ги воочи тие симптоми. Меѓутоа, ако има пролонгирана кашлица која што не реагира на терапија, ако има рентгенолошки налог кој што исто така не се повлекува, спомна веќе исплакувањето на крв апсолутно, слабењето, заморот, сето тоа симптоми кои што укажува дека треба да се спроведат навистина сериозни испитувања за да се открие карциномот во што порана фаза, кога и операцијата е можна и секако дава и многу подобри резултати. Значи, пациентите кои што се оперирани со карцином на бели дробови визави оние што не може да се оперираат, дали е
заради стадиумот, дали заради општата состојба, резултатите од лекувањето се драстично различни. Имено, оние што се оперираат имаат многу подобри резултати во однос на 5-годишното преживување и на евентуално излекување. Значи, не секој пациент е кандидат за оперативно лекување. Секој пациент е потенцијален кандидат, меѓутоа индикациите мора да бидат поставени врз основа на наодите, значи состојбата на стадиумот на болеста од една страна и од друга страна функционалните параметри пред се на дишната и на кардиоваскуларната функција, затоа што постојат одредени критериуми кои гарантираат дека постоперативниот тек ќе биде добар, односно со помала можност за компликации, затоа што компликациите пак може да бидат многу сериозни ако се примени неадекватна операција кај пациенти каде што веќе нивната состојба не дозволува безбедна и добра операција. Постои убедување дека повозрасните, постари лица не се добри кандидати за оваа операција поради ризикот кој што го носи самиот зафат. Има ли вистина во тоа? До некаде да. Значи тоа е еден од критериумите. Зошто? Заради тоа што со возраста се зголемуваат можноста и кардиоваскуларните пред се и респираторни заболувања, значи функцијата на овие два система кои што работат, би рекол, рамо под рамо, рака под рака, се многу битни, а инаку возраста дека може да биде контраиндикација за операција е заблуда, која што за жал е прилично расширена на нашиве простори. Возрастен лимит не постои. Постои лимит во однос на функцијата на дишната функција и кардиоваскуларната. Значи, со други зборови, може да е и помлад пациент, ако има оштетени овие две функции, тогаш не може безбедно да се оперира. Но може да има и 90 плюс години, ако се тоа очувани, постојат критериуми до кои граници таа функција е добра, нема никаква причина да не се превзема операција, затоа што возраста, пак би рекол, е само еден од факторите кои што треба да се евалуира, а никако не е контраиндикација за операција. Значи, општата здравствена состојба е тука клучен фактор. Има ли ситуација кога ке пациентот мора да се направи итна операција, неодложна на белите дробови? Значи, тоа се одредени состојби каде што имаме акутни крварења, понатаму состојби травматски, каде што имаме повреди на виталните органи на градниот кош, дали е тоа тапа повреда, дали е огнострелна, убодна и така натаму, и одредени состојби каде имаме појава на пневмоторакс или зголемена количина на течност во плеуралната шуплина. Значи, тоа се релативно ретки индикации, но ургентни индикации, односно итни, неодложни за торакотомија постојат и тогаш секако дека не може да водите сметка и за функционалната состојба, затоа што состојбата на пациентот укажува дека мора, за да се спаси животот, да се преземе ургентна хируршка интервенција. А како изгледа хируршката интервенција на белите дробови? Сложена ли е? Да. Значи, тоа се прилично специфични операции кои што треба да ги изведува екипа која што, односно тим кој што е фамилиаризиран, доволно едуциран и искусен за изведување на овој тип на операции, затоа што се работи за витален орган, отварање на граден кош, дел од телото каде што се наоѓаат покрај белите дробови и други витални органи, пред се срцето и големите крвни садови. Понатаму функцијата на белите дробови е многу специфична и од делот да постоперативно морате да имате возобновување на функцијата, значи присуство на тој негативен притисок во плеуралната шуплина, така да за тоа е потребно навистина добра едукација на хирургот и на целата екипа и искуство во изведување на тие операции за да бидат со добар постоперативен резултат. Доколку пациентот има некаква малигна болест, дали се отстранува целото бело дробно крило или пак само сегментот од белиот дроб на каде што има тумор? Значи, тука постојат повеќе фактори кои што ќе го одредат екстензитетот на ресекцијата на, односно дел кој што треба да се отстрани. И тука има широка палета зависно од тоа дали е примарен тумор,
Значи, дали е со потекло од белите дробови или е метастаза од карцином од друго место, тогаш е доволно само да се отстрани метастазата. Кај белодробните карциноми зависи многу од локализацијата, од функционалната состојба и од делот, значи, каде специфично, кој дел на белите дробови е зафатен. Дали е тоа централно, дали е периферно, понатаму зависно од потеклото, од какви клетки потекнува, дали е тоа ситноклеточен, неситноклеточен, каква е состојбата на лимфните јазди. Значи, постои една палета на критериуми кои што мораме да водиме сметка и да одредиме правилниот тип на ресекцијата. Инаку може да се ресецира само еден дел, значи сегмент или клинеста, атипична ресекција, па се до отстранување на комплетното белодробно крило, зависно, значи, од локализацијата и од расширеноста на туморскиот процес. Може ли низ мал рез да се извади цело белодробно крило или мора се направи класичен оперативен рез? Да, значи, јас кога почнував, се правеше така наречена постеролатерална торакотомија. Тоа беше огромен еден рез кај што почнува од грбот, па се оди до предниот дел на градниот кош. После тоа се воведува тие така наречени muscle sparing, значи со штедење на мускулатурата, за да што помалку се афектира дишната постоперативна функција, не само од естетски причини, туку пред се од функционални. И тој тип на операции ги воведовме некаде во 90-тите години на минатиот век, каде што се зачува големиот преден и заден мускул, значи резот се прави странично помеѓу ребрата и се води сметка, значи, овие големи мускули да не се сечат. Денеска, веќе во последниве декади, и најсложените хируршки интервенции може да се прават торакоскопски. Што значи тоа? Торакоскопски? Тоа значи да низ зависи од типот на интервенцијата. Како лапароскопската интервенција, така само слично? Торакоскопија е ендоскопска на градниот кош со неколку мали отвори. Сега, ако го отстранувате целиот бел дроб, сепак морате да направите еден рез, за да низ таа шуплина мора некако да го извадите белиот дроб, кој што не можете, како, например, кај гинеколошките тумори, да се меле па да се става во кесичка, но сепак се тоа минимално инвазивни во однос на она што било правено во минатото и што се уште некаде во одредени центри се прави. Денеска е тоа веќе стандард во нашата секојдневна пракса. Со каква анестезија се изведуваат овие Општа, зафати? исклучително општа анестезија, и тоа се користи посебен тип на тубус, она цевка низ која што дишат пациентите за време на операција. Значи, тоа се така наречени блокер тубуси, каде што оној дел каде што работиме не диша. Значи, ако е операцијата од десната страна, десното белодробие се исклучува. Зошто е тоа многу битно? За да се овозможи белиот дроб да биде собран и тогаш можете да работите низ помал отвор, да имате подобар увид во внатрешноста на белодробието, за да можете да манипулирате. Од друга страна, па ребрата се ограничувачки фактор низ кој што резот, самиот отвор на градниот кош не може да биде како, например, кај стомакот многу покомотен, и заради она што го зборував, минимално инвазивниот пристап, што помалку да се оштетуваат околните мускули кои што се многу битни во дишната функција. Се користат специјално дизајнирани инструменти во целиот овој процес. Сега, професоре, од што зависи дали ке пациентот ќе биде направена класична хирургија, минимално инвазивна, или пак можеби со интервентна радиологија ќе се отстрани туморот? Значи, пак се зависи од примарниот процес, локализација, големина, евентуални компликации на околното ткиво, зависи од функционалната состојба на пациентот. Значи, комплетната слика за самата болест и за другите болести што евентуално се присутни кај одредени пациенти, треба да донесете избор која метода ќе даде најдобар резултат. И тука, значи, тоа е одлука која што ја носи тимот кој што тоа го изведува, и затоа е
пак ќе кажам, битна и целата таа едукација и искуство за да го одберете оно што е најдобро за пациентот. Но може ли без хирургија да се отстрани Одредени процедури, да. Денеска интервентната радиологија апсолутно дека може да помогне, меѓутоа и тука постојат одредени ограничувања. Значи, да објаснам, не е тоа метода која што може да ја замени хирургијата. Значи, тие се надополнуваат. И изборот што е од тие методи најдобро да се примени кај одреден пациент, зависи од комплетната проценка. Значи, заблуда е дека од утре нема ништо да се оперира, се може да оди на радиологија, интервентна или обратно. Дека нема потреба од интервентна радиологија, дека се треба да се оперира. Напротив, затоа ние многу често заеднички ги донесуваме одлуките за оптималниот третман, водејќи сметка за сите параметри и на самата болест и индивидуалните карактеристики на секој пациент. Може ли да направите паралела на ризиците што ги носи класичната хирургија наспроти интервентната радиологија? Так. Најголеми ризици постојат кога некоја метода се применува некритично и некомпетентно. Инаку секоја метода, дали е таа отворена хирургија, дали е торакоскопија, дали е интервентна радиологија, постојат одредени ризици. Значи, метода каде што не постојат ризици, таква во медицината нема. Затоа правилната проценка за самото заболување и за состојбата на пациентот треба да ја одреди оптималноста на методата која што ќе се применува. Секако како минимално инвазивна теоретски, интервентната радиологија носи помалку ризици, но ако критички се применува таму каде што на вистина треба да се примени. Кога зборуваме за хирургијата и отстранување на дел или на дел од белиот дроб или пак целото белодробно крило, кои се најчестите ризици со оглед на тоа што таму минуваат многу важни крвни садови? Постојат интраоперативни ризици, значи заради таа близина на многу витални структури, пред се тука се големите крвни садови, сите тие повреди интраоперативни кои што евентуално може да настанат, може да бидат многу сериозни, дури и витално загрозувачки. Затоа е многу битна и предоперативната проценка во што очекуваме да влеземе за време на операција. И затоа постои, за жал, пред се и кај карциномите, голем број на иноперабилни случаи, кога не се решаваме да ги оперираме, баш заради тоа што операцијата може да биде со висок процент на ризик, односно небезбедна или нерадикална. Значи, ако оставите дел од малигното ткиво, за разлика од други локализации каде што тоа е дозволено, во белодробната хирургија важи принцип се или ништо. Ако не можете да очистите во здраво, подобро да не чепкате, да оди на други начини на лекување, онколошки третмани и така натаму. Така да, исто така, во колку ја исилувате хирургијата, правите поготово кај поекстензивните интервенции, пред се тука сметам на отстранување на целото белодробно крило, тука имаме една специфична ситуација да постоперативно се оптеретува срцето затоа што едното белодробно крило го нема и фактички срцето ја пумпа крвта место низ два големи крвни сада, само низ еден. И ако немате добра проценка, затоа инсистирам ја цело време на таа предоперативна функционална процена, тогаш може да биде како она анекдота, операцијата успешна, меѓутоа пациентот не е добар. Така да тие постоперативни компликации постојат критериуми, значи ние ги предвидуваме врз основа на белодробната и кардиоциркулаторната функција и ако се тие под дозволените критериуми, велиме дека тој пациент е небезбедно да се оперира и подобро да оди на други начини на лекување кои што за жал не се толку ефикасни. Дали е seедно, дали се оперира левото или десно белодробно крило? У принцип да, со тоа што ако се отстранува целото белодробно крило, не е баш seедно, затоа што десното има поголем капацитет и ако се отстрани целото белодробно крило, овие критериуми на безбедност се малку на повисоко ниво.
Ги вклучиме гледачите од овој момент. Почитувани, емисијата е контактна, телефонскиот број на телевизија Телма е испишан на екранот. Добре дојдени се вашите прашања, дилеми на оваа тема. Професор доктор Андре Арсовски, субспецијалист по торакална хирургија, ќе ги даде сите појаснувања кои што ве интересираат, а се поврзани секако за сето она за што говориме денеска. Како изгледа опоравувањето на пациентот после еден ваков сложен хируршки зафат? И опоравувањето значи зависи од претходната кондиција на пациентот и од самиот интраоперативен тек. Воколку состојбата на пациентот била добра и предоперативно, воколку самата операција поминала без некакви интраоперативни компликации, денеска со примената на интензивното постоперативно лекување, тука пред се мислам на активната физикална терапија, која што почнува веднаш, истиот ден после операцијата, опорувањето оди релативно брзо. Значи, болничкиот престој може да трае, зависно од тоа што е направено, каква е продукција на тие дренови што се ставаат после операцијата, од неколку дена па еве до недела дена. Понатаму, самата респираторна функција се враќа во нормала у некои просечно 4 до 6 недели. Така да воколку немаме некакви посебни компликации, релативно брзо е опорувањето и пациентот може да се врати во своите секојдневни активности прилично брзо. Инаку тоа се долги операции, долго време трае зафатот? Од до. Од до. Што тоа значи? Обично колку е? Тоа од до? Да речеме поедноставните, од 1 час може да траат и повеќе часови. Зависи од наодот, од самото заболување, од потребата што треба да се прави. Значи, тука мора, времето е многу флексибилно и до некаде е битно, меѓутоа не е најбитната работа. Значи, треба да се работи внимателно, без брзање, нормално не треба да се одоговлекува заради долготрајната анестезија и така. Кога станува збор за метастази, дали тие секогаш може да се отстранат од белите дробови? И тука постојат критериуми. Во минатото важеше една заблуда, ако пациент со друго малигно заболување појави метастази на белите дробови, тоа се сметаше дека е тоа малтене смртна пресуда. Но не е така. Метастазите може и да се оперираат. Постојат, пак ќе нагласам, критериуми во однос на тоа дали има метастази на други органи. Каде се наоѓаат во белите дробови, колку се на број и нормално каква е функционалната состојба. Така да постојат и методи денеска со современите техники на оперирање да биде тоа минимално инвазивна, да што помалку да се оштетува околното ткиво и во колку овие критериуми се задоволени, повторно ќе кажам, и тука хирургијата е опција број 1 за лекување на метастазите. Дали може да се повтори операција на белите дробови? Да речеме, направена е хируршка интервенција за отстранување на метастази, по известно време повторно има метастази. Може. Може. Втор, трет пат. Значи, не само кај метастатската болест, некогаш имаме и кај примарните тумори повторување на болеста, кај други заболувања, значи може да се од инфективно потекло, кај пневмоторакс. Значи, постојат ситуации каде што треба повторно да се направи. Сега малце е нормално покомплицирана таа, затоа што марамицата прави прираслици. Чисто технички е малце поотежната, меѓутоа апсолутно не е ни невозможна, нити пак ако има потреба треба да се одлага. Како изгледа пациентот првите денови после операцијата? Пациентите највеќе се жалат на присуството на тие дренови што ги ставаме. Зошто? Затоа што тие се поголемиот дел врзани за кревет додека стојат тие дренови, ако денеска со тие специјални направи за евакуација на дренажната содржина и за постигнување на негативен притисок во плеуралната шупљина, постојат и специјални направи со кои што пациентот е подвижен и пак ќе кажам, ние инсистираме што повеќе пациентот да се активира и многу затоа е битна и физикалната терапија, така да тоа е, да речеме, еден од факторите кои што сепак пациентите не го доживуваат добро. Друга работа, во колку е потребна кислородна поддршка, значи тие се на маска или со назална сонда со
потреба за поголема концентрација на кислород, меѓутоа, у принцип, значи, тие може да се хранат уште истиот ден, да пијат, да јадат. Ке чувствуваат болка? Да, торакотомијата е прилично болна процедура, меѓутоа денеска затоа се користи и таа епидурална аналгезија, значи предоперативно се става катетерче во спиналниот канал, кој што на тој начин доведува до многу добро обезболување, плюс ако треба се додаваат и системски аналгетици, така да и активната физикална терапија многу денеска се води апсолутно сметка за таа постоперативна болка да не биде присутна или да биде многу малку присутна, затоа што пак е многу битна, многу е битно да ја нема за да пациентот може нормално да дише, да искашлува и со тоа да се намалат можностите за постоперативни компликации. Ке ги вклучиме гледачите од овој момент со нивните прашања. Добар ден за првиот гледач во денешната Телма амбуланта. Добар ден. Повелете, во програма сте. Сакам да го поздравам докторот и да го прашам. Јас сум оперирана пред 2,5 години на карцином на дојка. Тој ме оперираше. И сега сакам да го прашам, имам многу болки по целото тело, по мускулите. Дали јас можам да правам физикална терапија, бидејќи сите ми викаат дека не смеам физикална терапија да правам. Сега не знам дали ми е тоа терапијата што ја примам сега како постоперативно. Така, тоа е вашата дилема, дали можете да применувате физикална терапија. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Професор, што би можеле да советувате? Значи, болките по телото и по мускулите може да се и од терапијата. Не знам, зависи што прима и каков тип на терапија. Може да е и од друга причина, апсолутно неповрзана со болеста заради која што била оперирана. А во однос на физикалната терапија, да. Со тоа што треба физиотерапеутот да одреди, поготово на страната на операцијата, значи со раката, какви третмани може да прима. Меѓутоа на кичма, на нозе, апсолутно нема никаков проблем да биде подвргната на физикална терапија. Од што зависи дали жените ќе имаат некаков проблем со движењето на раката од страната каде што е одстранета дојката? Понекогаш им отекуваат дланките. Така, значи, тоа е една од компликациите на операција кај карциноми на дојка, кога се отстрануваат, потребно е да се отстранат и лимфните јазли од пазушната јама. Зависи од раширеноста на болеста, зависи од хирушката техника, зависи од конституцијата на пациентот. Значи, тоа е една од компликациите, зависи од постоперативната терапија, дали има зрачење, нема зрачење. Сега постои таа компликација, да речеме кај нас е релативно ретка, прилично ретка и зависи од степенот на тие отоци. Ако е од помал степен, не представува никаков посебен проблем. За жал, оние отоци што се поголеми си бараат и адекватни третмани кои што за жал не секогаш даваат одлични резултати. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав за докторот, поздрав до вас и до емисија. Едно прашање. Јас сум тој пациент со белите дробови проблем и со дишењето. Меѓутоа лежам на пулмологија во Скопје неколку пати и така натаму. Сега на крај се појави едно приликом искаштување во плунката има крвче, мала црвена крв. Меѓутоа бе во пулмологија пак, ме примија таму 1-2 недели, примав инфузии и разни работи, таблети ми препорача Алметекст и влегоа во деснава ноздра со камера внатре во белите дробови. Рекоа дека чисто е внатре, немам нешто нарочито. И дојдов дома. Арнама крвта се појави пак. Тамо престана, со инфузии, со нешто се стопира. Меѓутоа пак сега во искашлокот се појавува мало крвче. Ете тоа. Така, сега сакате некои насоки поврзани со вашата состојба. Ви благодарам за вклучувањето. Може би подобар совет би добил од пулмолог
но еве што вие можете да советувате? Какви понатамошни испитувања да се направат? Значи, не знам какви снимања се направени, најверојатно треба и, ако не е направено обавезно, компјутеризирана томографија. Понатаму, прво треба да се прегледа и орала, значи да се види дали е тоа крварење, односно искашлување на примеси на крв, евентуално да се слива од горните респираторни патишта. Воколку не може бронхоскопијата и да се повтори, не е никаква, ако не може да се утврди од каде, меѓутоа евентуално пациентот да помине со сите наоди кога сум во амбуланта, да видиме што е правено, за да знаеме што понатаму. Меѓутоа, чим искашлува крв, треба да се најде причината и адекватно на причината да се даде и адекватна терапија. Така, сериозен пристап треба во тој случај. Споменавте искашлог во кој што има крв. Да. Значи, тој може да е од најбанални, да речеме, некакви крварења од лигавицата на носот. Голта и после тоа искашлува таа крв. Мислам, тоа е релативно често и за среќа многу бенигна работа, за разлика од другите причини, но треба да се приде сериозно и да се најде причината за таа појава. Кога споменавте сликовни методи, не ја спомнете магнетната резонанца, туку компјутерската томографија. Зошто компјутерска томографија за снимање на бели дробови, кога знаеме дека магнетната резонанца е најдобра за меките ткива? Не. Значи, белите дробови имаат воздух. И артефакти, односно визуализацијата, освен на одредени медиастинални структури, апсолутно е денеска суверена компјутеризираната томографија, поготово овие новиве современи скенови како што ги имаме и кај нас во нашата болница, даваат извонеден приказ, можности за реконструкција, нормално, ако се прави со добар апарат и по сите протоколи како треба да се направи. Значи, адекватна количина на контраст. Ако не се направи како што треба, онда џабе сте ја правиле. Значи, треба се направи како што треба, компјутеризирана томографија. Апсолутно, компјутеризираната томографија е како имиджинг метода, суверена кај... Златен стандард за белите дробови. Кај пациентите кај кои што веќе е направена операција на белите дробови, дали е потребна терапија до крајот на животот? Зависи зошто е правена таа операција, значи од основната болест и во колку, примерно ако е тоа некаков бенигни тумор, кој што е остранет, состојбата е после тоа добра, може и да нема потреба од никаква терапија. Пак зависи од состојбата на примарната болест и од општата состојба на пациентот. Дали човек може да живее нормално со еден бел дроб? Да, значи основната секојдневна нормална, да речем, активност, да, меѓутоа не може да превзема поголема физичка активност, условно речено, поголеми оптеретувања, спортување и така натаму, затоа што тоа е сериозен атак на не само белодробната, туку и на кардиоваскуларната функција, така да освен оние нормални, да речем, секојдневни активности, не знам, одење на работа, пешачење, умерено, нема никаков проблем, меѓутоа посериозните физички оптеретувања, за жал, мора да бидат редуцирани. Што ако отстранет само сегмент од белодробното крило? Дали оној дел што ќе остане, ќе преземе функцијата на отстранетиот сегмент? Кај такви помали типови на ресекција, кога се отстранува помал дел од белодробието, не може ништо да се примети во однос на функцијата или минимална некаква промена. Зошто е тоа така? Затоа што ние капацитетот на белите дробови многу ретко го користиме полниот капацитет. Обично во нашата секојдневна активност користиме некоја половина, затоа и можна после операции, така да кај овие помалите ресекции најчесто и не се ни приметува или минимална некаква разлика постои. Дали тие луѓе можат најнормално да функционираат, да бидат физички активни, да се вратат на работното место, секако можат? Освен можеби некакви екстремни спортски напори, меѓутоа и активни спортисти, јас сум имал и активни спортисти кои што биле оперирани и после тоа продолжиле да се бават и професионално со спорт. Како се следи состојбата потоа на белите дробови?
после операцијата, на оној сегмент што останал, но и на Така, значи оној бел дроб кој што не бил засегнат со болеста. Рутински првата рентгенолошка контрола ја правиме или истиот ден на операцијата покасно или утредента. После тоа, зависно од постоперативниот тек, зависно од основната болест, се одредуваат контроли, каде што контролите најчесто се физикалниот преглед, преслушување на пациентот, понатаму рентгенолошки контроли, дали обична рентгенграфија, дали компјутеризирана томографија, по потреба и контролна бронхоскопија, пак се тоа зависи од она што е направено и секако контролирање и на белодробната функција со правење на спирометрија, евентуално гасни анализи и бодиплетизмографија. Доколку потоа се јави проблем со белодробното крило што останало, може ли да се направи операција и да се отстрани сегмент доколку пациентот веќе нема едно белодробно крило? Значи, тука малку критериумите се построги, во колку имаме пациент со пулмектомија, меѓутоа и ние сме имале пациенти каде што одредени помали интервенции може да се отстранат и на тоа белодробие што останало. Тоа се, пак ќе кажам, многу посериозни зафати, затоа што морате навистина да имате добар постоперативен тек заради тоа што пациентот е само со едно белодробие. Професоре, а во еден акт може да се интервенира на двете белодробни крила? Може и тоа, со тоа што тука имаме посебен тип на проценка на состојбата на пациентот, може и обострани интервенции, но секако ако се ти од помал опсек. Поопсежни операции, примерно ако е лобектомија, не се препорачува во исти акт, него најчесто се оперира едната страна, да се опорави пациентот, па после тоа се оперира другата. И сега има митови кога станува збор за операцијата на белите дробови. Обично се смета дека хирургијата треба да биде последен чекор. Дали е тоа точно во овој случај или некогаш може да биде првиот? Апсолутно, некогаш не може, туку мора. Треба да биде првиот и за жал некогаш состојбата на болеста не дозволува. Тоа е оној проблем што ние го имаме, да голем број на пациенти со карциноми на бели дробови се јавуваат касно, кога веќе операцијата, за да биде направено успешна и како што треба, не е можна. Инаку, кај карциномите на бели дробови, дај Боже да имаме што повеќе такви пациенти во почетни фази, апсолутно дека хирургијата е, пак ќе кажам, суверена метода во лекувањето. Дополнителните методи се применуваат, да, и се препорачуваат, меѓутоа хирургијата е она што е основна метода. Само во раната фаза на болеста? Па за жал кај одминатите постојат и тука критериуми зависно од типот на карциномот, кога може да се оперира и постојат одредени лимити. Така да ако имаме веќе расширена болест во средоградието, метастази на други места и така натаму, ако е единачна метастаза, може прво да се оперира метастазата, па примарниот карцином, имаме и такви пациенти. Меѓутоа, за жал, кај нас процентот на пациенти кои што доаѓаат касно е многу висок. Така, доцна се диагностицира. Инаку, одредени пневмотораксот, например, апсолутно немате друга метода на избор, него хирургијата е тука суверена и единствено дава добри резултати и постојат одредени други состојби кога хирургијата не само што не треба да се избегнува, туку треба што побргу и поефикасно да се применува. Колку често се применуваат овие операции кога станува збор за градната хирургија? Колку често имате пациенти со карциноми кои што ги оперирате? Видете, ние сме во приватна болница каде што само одреден дел на пациентите доаѓаат кај нас. Инаку по некоја статистика која што не е баш најточна со оглед на состојбата на следењето на статистичко на овие пациенти, не постои добро организиран регистар за рак, меѓутоа по некои процени имаме околу некој тренд на пораст до 1000 пациенти годишно, од кои што, за жал, у Македонија кандидати за операција се можеби некои над 100, да речеме отприлике некои 150. Сега кој од нив не сака да се оперира, кој од XY причини не се оперира, така да
Значи има пациенти кои што одбиваат операција. За жал има и такви. Стравовите каде се што може, да, и одредени заблуди кои што важат не само во лаичките, туку и се уште и во медицинските кругови. За жал. Така да сметам дека бројот на пациенти кои што захтеваат торакална хирургија мора да биде повисок за да имаме и подобри резултати во лекувањето на овие болести. Ќе ги вклучиме гледачите со нивни прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до почитуваниот доктор, поздрав до вас, Марија. Сакам да го прашам докторот. Пред 2-3 дена, уназад 3 пати, ноќе околу 1 саат станувам, инаку 10 легнувам, околу 1 саат станувам за мала нужда, меѓутоа ми доаѓа да плюкнам. Кога плюкнам, исплюкувам крв, али светло црвена и само толку, после више нема. И инаку прележав 71 година сум, прележав Делта Плюс, средна клиничка слика има, 23 години бе во клинички центар во ТБЦ на лечење, после имав за време на ова Делта Плюс имав и бронхопневмонија, имав и пост ковид последици, кашлав интензивно после и тоа кашлање наутро обично исплюкував околу 3 супени лажици, бубачка бела со копење. Па после бев на 2 месеца на море, па ми се смири, меѓутоа кога ќе дојдам у Скопје, повторно ви се враќаат симптомите, така. Претпоставам дека прашањето што може да направите за да се утврди причината за вашиот проблем. Така? Сега ме интересира што е причината овие 2-3 дена што искашувам крв. Дали е тоа некои симптоми што треба да преземам. Така. Инаку користам Фостер, она солна вода за носот и Риноко. Постојано тоа користам наутро и навечер. Така, ви благодарам за вклучувањето во програма, професоре, што би советувале? Значи истото. Прво да се направи ОРЛ преглед. Да се види слузницата на устата, оти ноќе при свежа црвена крв може да е причината и некаде од непце, од нос и така натаму. Значи тоа да се види во колку се исклучи, да оди на пулмолог за да се направат, поготово што имала ковид, значи со бронхопневмонија, така може да е и некоја секвела и некоја причина од тоа. Значи прво да се исклучи некоја по-банална причина, во колку таму е се во ред, обавезно на пулмолог. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Се исклучил следниот гледач, во ред ние продолжуваме понатаму. Споменавте дека има бројни дилеми, односно митови поврзани со операциите на белите дробови и дека тоа треба да се надмине за и пациентите да се охрабрат, но и да се јават на време за да се направат овие зафати. А сега кога станува збор за здравјето на белите дробови, како можеме да го зачуваме? Што би дале како совет? Пушењето е секако еден од значајните и високоризични фактори кои што допринесуваат за појава на голем број на белодробни заболувања, вклучително и ризик од појава на карцином. Тоа е она што можеме сите самите да го направиме. Понатаму избегавање на експозиција, односно во колку работното место е поврзано со експозиција на одредени штетни материи кои што може да влијаат на белите дробови, да се носи адекватна заштита. Така, например, денеска азбестот речиси сосема се трга и од индустријата и од градежништвото, баш заради тоа што е верифициран како ризик фактор за појава на белодробни плеурални заболувања и пред се малигните тумори на марамицата. За жал, аерозагадувањето е присутно во голема мерка и ние тука како индивидуи секој може многу малку да направи, но како организирана општествена активност треба апсолутно да се води сметка за доведување на некоја помала мерка на тие експозиција на тие штетни аерозагадувања, така да тоа е отприлике она што може како превенција да се направи. И втората работа е да при појава на овие неспецифични симптоми сепак се побара
не сами да се лекуваат пациентите, туку да се побара стручна помош, затоа што и зад баналните симптоми некогаш може да се кријат сериозни заболувања. Ќе го вклучиме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Да, добар ден. Во програма сте, повелете. Поздрав до вас. Ви благодарам. Голем поздрав до професорот. Кај маж ми беше пред 4 години откриен карцином на десната страна, на горниот дел. Меѓутоа, по негова препорака сме испратени на онкологија да се намали туморот, оти не беше операбилен. И благодарение на него денеска сме здрави, живи, после тоа опериран од негова страна, од прекрасниот тим, голема благодарност. И после тоа продолживме онкологија, сега сме со редовни контроли. Голем поздрав до докторот. Иначе 4-та година живееме нормално. Поздрав уште еднаш до професорот. Така, поздрав и до вас и ви благодарам што се вклучивте во програма. Се надевам дека вашиот сопруг има одлично здравје во иднина. Благодарам на гледачката и голем поздрав до нив. Навистина е многу пријатно кога ќе ги слушнете овие приказни за излекување на едно од, би рекол, најопасните малигни заболувања. И ова што го спомна, добро е да се искоментира дека кај одреден број на пациенти, и тоа прилично често треба да се применува, да се почне со така наречена неоадјувантна терапија, каде што имаме ризик дека туморот не може да се извади во целост, или ризиците се, она што го зборувавме на почетокот на емисијата, големи, значи да се намали туморот, да се подобри локалната состојба, за да операцијата биде побезбедна и со навистина во здраво. И тоа денеска рутински се применува, таа неоадјувантна или така наречена сендвич терапија. Онколошки третман, хирургија и повторно, зависно од наодите, да се продолжи евентуално со онколошки третман. Така да ова е пример дека борбата со карциномот на бели дробови не мора да биде изгубена, напротив, треба да се бориме и да направиме се овие пациенти да имаат и долг и квалитетен живот. Споменавте долг и квалитетен живот и на крајот на денешната Телма амбуланта ќе разјасниме уште еден мит кој што е поврзан со операцијата на белите дробови и вели дека овие операции подразбира трајна инвалидност и значително ограничување на физичката активност. Ова е едно широко заблуда. Значи не е точно. Напротив, пак зависи од екстензитетот, од основната болест, меѓутоа имаме голем број на пациенти кои што после периодот на оперување се враќаат у најнормален живот. Ви кажав, сум имал професионални спортисти кои што биле значи сериозно бавење со спорт, не по аматерски, кои што се вратиле на спортските терени после операција. Професоре, ви благодарам многу за вашето денешно гостување и за убавите појаснувања поврзани со оваа сложена тема. Благодарам. Почитувани, ова беше се во денешната Телма амбуланта. Ви посакувам пријатен ден.